Почна во јануари 2016 година, стигнуваме при крајот на имплементацијата. Меѓутоа, многу резултати и многу производи останаа и ќе бидат користени во иднина од страна на новинарите, на студентите по новинарство, на младите, па дури на искусните новинари кои што беа дел од сето ова. Во однос на продуктите, производите, односно резултатите на овој проект, можам само на кратко тука и да ви презентирам. Најпрво, исто како оваа обука, беа организирани циклус на обуки на трите универзитети кои што се всушност партнери на овој проект. Тоа се Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, Државниот универзитет во Тетово, како и Универзитетот Гоце Делчев во Штип, како што сме нели тука денес. Од овие обуки, значи, многу познати и најистакнати новинари истражувачи всушност го споделија своето практично знаење, како и теоретско се разбира, на студентите по новинарство. А потоцна беше креиран и курсот за истражувачко новинарство, каде што најентузиастичните студенти од тие кои што ги слушаа обуките, имаат чест 4 месеци да работат активно на истражувачки истории заедно со тие реномирани новинари, а подоцна најдобрите истражувачки истории, односно вторите на најдобрите истражувачки истории, има можноста да бидат дел од да реализираат всушност пракса во трите медиуми кои што се соработници на овој проект, тоа се Нова ТВ, Фокус и Телма телевизија. Понатаму публицирани се неколку публикации, анализа во однос на слободата на изразување, два прирачници за истражувачко новинарство, како и за правните аспекти на слободата на изразување, кои што се разбира дека би биле од огромна корист за вас како студенти по новинарство, млади новинари. Во нив ги има сите, да речеме, тајни на правните аспекти, како и на истражувачките аспекти на пишувањето на истражувачки истории. Дополнително, значи, оваа обука е всушност еден, како да кажам, бонус, затоа што сфативме дека заинтересираноста беше прилично голема од страна на студентите и дополнително мислевме дека би било многу корисно доколку личности како Снежана, Младен Чадиковски и Лазар Сандев како адвокат ги споделат своите искуства дополнително. Вчера беше одржана презентација на платформата која што се вика Истражи факти, .com. Тоа е, значи, таа е поддржана од интернет страната www.istrajifakti.com и на неа всушност реграндистите на овој проект, тоа се 8 граѓански организации кои што работат во областта на медиумите, заедно со истакнати новинари работеа на разни истражувачки истории кои што всушност се достапни на оваа страна. Ви повикувам да ги погледнете, да ја отворите таа страна, се надевам дека ќе најдете многу корисни извори на информации, како и обработени податоци, кои што, поради тоа што самата платформа е всушност една симбиоза на работата на невладините организации, односно Сдруженијата на граѓани и медиумите, па така да различните аспекти на истражување и анализа на податоци можат да дадат голема корист за информираноста на ова општество. И драго ми е што сум со вас денеска овде, неколку часа, да позборуваме за истражувачкото новинарство. Кажете ми која година на новинарство сте и дали сте сите групи заедно или сте прва, втора, трета, како сте? Сите, различни. Различни, од прва до четврта, како е? Од трета, не знам, во моје време беше до четврта. Тоа е името. Прашање, второто прашање ми е дали некој до сега бил на мои предавања по истражувачко новинарство. Добро, нема многу досадно да им биде, се надевам, на тие што по втор пат ме слушале. А дали некој бил на нашите предавања за Моджо истражувачко новинарство? Да, сите сте биле. Да знам како да ги скомбинирам на предавањава и што ви е поинтересно, што не ви е. Јас денес ќе ви предавам за методи и техники на истражувачко новинарство, а подоцна за избори и класификација, меѓутоа она што ми е цел е малце да го приближам она истражувачкото новинарство до вас и да ви објаснам како е тоа кога вие навистина сериозно ќе почнете да се занимавате со тие теми и како ќе биде кога ќе имате една редакција во која што би работеле истражувачко новинарство. Истражувачкото новинарство е нешто со што не може студентот новинар туку така да се зафати. Значи, не е тоа интервју, не е вест, не е изјава, не е ништо што вака брзо ќе се направи и не би го препорачувам веднаш да се зафатите после завршувањето на студиите или за време на студиите со истражувачко новинарство, затоа што за тоа е потребно искуство, добри контакти, познавање на местата каде што можете да ги најдете изворите
за да можете да направите сериозна истражувачка студија, односно да ги проверите фактите. Бидејќи истражувачките студии бараат и време, и трпение, и посветеност, бараат и помош, а бараат и финансиски средства. Јас исто како вас бев студент, кога почнав да работам, некаде тоа беше во 94-та година, во Аден телевизија, и морав да стекнам први новинарско искуство, за да подосна, дури во 2007 година, почнав да се занимавам вистински со истражувачко новинарство. Во тоа време малце поинакви беа работите во македонското новинарство. Не се стануваше звезда преку ног, имаше многу работи да се поминат, за да стигнеш до вести, па до емисија и слично. За жал, сега тоа некако побрзо оди, што се рефлектира подоцна на квалитетот на она што вие ќе го работите. И затоа велам дека не е нешто со што би можеле инстант да се зафатите, меѓутоа е добро да навлезете и да знаете кои се основите на истражувачкото новинарство, за кога ќе почнете да го работите, барем да знаете како треба да се насочите. Предпоставувам дека и дел од предавањата може би ви се и на факултет за истражувачко новинарство. Меѓутоа се надевам дека нема да ви биде испитна вежба да направите истражувачка сторија, затоа што тоа е наистина потешкиот дел од работата во новинарството. Јас имам се уште, јас сум оно и по возрастна генерација на новинари и се уште сметам дека истражувачките, добрите истражувачки сторији најдобро имаат одек и влијание во класичните медиуми, а не на порталите. Особено во Македонија, затоа што во Македонија за да има поголемо влијание сторијата треба да ја видат повеќе луѓе, а не само decision makerите, туку треба да ја види јавноста, па јавноста да направи притисок, па невладините организации да се приклучат и да може тоа тој процес да се затвори со одреден резултат како притисок од истражувачката сторија. Меѓутоа пак ќе кажам, за жал гледате дека во Македонија не е таква состојбата. И многу малци имаме медиуми кои се занимаваат со истражувачки сторији. Најголем број тоа се проекти, сајтови поддржани од меѓународната заедница, пари од грантови кои што поддржуваат истражувачко новинарство. Речи си, ниту една редакција нема тим истражувачки кој само работи на истражувачки сторији, затоа што тоа е неверојатно скапа работа, а од друга страна не е комерцијална, па луѓето им е страх да се огласуваат во истражувачки емисии, затоа што може не знаат кој ќе биде там истражуван. Меѓутоа не сакам да ве обесхрабрам, само сакам да ви прикажам реално каков е светот на истражувачкото новинарство. Меѓутоа што е целта нели на една истражувачка сторија? Да се разликува, кажав уште на почетокот, од оние стандардни типови на новинарство, за да открие криминал, корупција, да ги открие злоупотребите, кршење на закони и регулативи од поединци. Меѓутоа што е многу битно, да го штити јавниот интерес.